Почна казнувањето на возачите на електрични тротинети кои не ги почитуваат новите законски правила. За само неколку дена издадени се 12 парични казни за различни сообраќајни прекршоци. Најголем дел од нив се за возење на површини каде што не е дозволено движење на електрични тротинети. Според информациите од Министерството за внатрешни работи, 3 казни се издадени за управување без заштитен шлем, прекршок за кој е предвидена глоба од 50 евра. 9 казни се за возење на недозволени површини, за што следува казна од 80 евра, а евидентирана и една казна од 100 евра за користење мобилен телефон при управување со електричен тротинет. Граѓаните во Штип го поддржуваат казнувањето, бидејќи како што велат само тоа е решението и спасот. Додаваат дека вака треба да се казнуваат и возачите на мотори кои се бучни, особено во доцните часови. Ја немам ништо против, децата нека возат, ама треба малце да се има контрола на тоа. Ја не знам како имат храброст тие деца на таков начин да возат. Тоа е страшно. Тоа е веќе оставено на совест на децата, а децата денеска нешто стварно е страшна работа. Може да те однесе ако не внимаваш ти, они не внимават. Децата не си жалат животот. Родителите викат, ама не ги слушат. Не ги слушат така. Не е до родителите. Не, они воспитуват, ама не ги слушат. Јас се викам, без кацига не се вози. И ненормално не се вози. Па да, и тоа го има. Точно, сметот. Како што дополнително соопштуваат од страна на Министерството за внатрешни работи, сите досега санкционирани се полнолетни лица, а засега не е одземен ниту еден електричен тротинет. Вела дека контролите ќе продолжат и во наредниот период, со цел доследно почитување на новите правила и поголема безбедност во сообраќајот.